Запален е автомобилот на Габриела Гајдова, судијка за кривични предмети во Основниот суд во Велес. Сѐ уште не се знае сторителот на делото, кој синоќ околу 21 часот го запалил автомобилот кој бил паркиран пред семејната куќа на судијката, точно под прозорецот на детската соба. Ние фамилијарно не бевме дома, бевме излезени. Некаде околу 21:15 часот ми се јавија соседите и ми кажаа дека возилото гори. Дојдовме на лице место, имаше пожарни, имаше овластени лица од СВР Велес, возилото успеа да го изгасат. Се изврши увид од страна на надлежен јавен обвинител, инспектори и тоа е тоа. Додека не добијам резултати од вештачењето, не можам да коментирам ништо, затоа што можно е да и самата инсталација на возилото, можно и да е нешто друго, меѓутоа не би сакала да инсинуирам. А во однос на заштитата, да, точно, законот предвидува дека судиите имаат право на заштита. Кога сум имала потреба, сум барала и ми било удоволувано. Станува збор за возило кое е произведено пред точно 5 години, а при пожарот е целосно уништено. Инаку по запалените автомобили на Орце Лазаров и судијата во случајот Ореше, Шефшет Адеми, ова е трет случај за рок од 6 месеци.